глаз. Пак ме сонуваше, нели? Не, реков. Не. Не пуштив гласен крик. Сон си ми. Сон си ми деня цели. Секој ден, секој час, секој миг. Сон биди, сон што ме мами. Сон в денот, ден в сонот. Сон будно владање. За да се разберам колкав сум самик, да го зачекорам честако човешко страдање. Пак ме сонуваше, нели? Да, реков, да. Ќе пуштав гласен крик. Сон си ми, сон си ми, бдејања цели, сон вечен, вечна недостиг.